придружената опозиција во текот на минатата седмица ги поднесе овие два закона, овој и следниот кој што ќе го дискутираме, со барање за свикување на итна седница со цел да бидат спроведени бараните од страна на специјалното јавно обвинителство законски измени за да овозможиме непречена работа на овој орган. Ваквото законско решение кое што го предлагаме во целост кореспондира со правната пракса предвидена во Република Македонија и тоа за еден друг специјален вид на обвинителство, а тоа е оделението за организиран криминал во рамките на Републичкото јавно обвинителство, кое како обвинителство во потесната собствена надлежност има да се бави со специјален вид на криминал. Имајќи во предвид дека и ова самото обвинителство е специјално јавно обвинителство кое што треба да гони сторители на кривични дела од специјален криминал кој што произлегува од содржината на прислушкуваните разговори, токму сметавме дека она што е предвидено во Законот за кривична постапка за оделението за организиран криминал во целост ќе кореспондира со ингеренциите кои што ги има и специјалниот јавен обвинител. Од тука не може да стане збор за никаква правна колизија, односно станува збор за целосно пресликување на состојбата во овие два органа. Второто прашање кое што како стручна јавност или како правна потреба ќе мора да биде расчистено и се расчистува со вака предложеното законско решение е правниот конфликт кој што постои помеѓу постојното законско решение и време траењето на застарувањето на кривичните дела кои што се предмет. Кои што се предмет на работа на специјалното јавно обвинителство. Од досега покренатите два обвинителни предлози, видливо е дека станува збор за кривични дела кои што застаруваат во рок од 10 години од денот на старувањето, односно до 5 години. Го зборува малку постручно за да се разбереме. Од тука и оние предмети кои што се отворија во јавноста како барање за спроведување на истрага, станува збор за едни од посериозните кривични дела кои што законодавецот ги санкционирал со долго време траење на затворска казна. И од тука сметаме дека не може да постои обвинителство помалку од онолку колку што постои можност за гонење на тие кривични дела. Затоа и е потребно да се донесат овие законски измени. Почитувани граѓани, гласањето на овој закон во себе содржи сериозни политички пораки. Или поддршката на овој закон во себе содржи сериозни политички пораки. Специјалното јавно обвинителство е орган кој што произлезе како резултат на договорот од Пржино и кој што треба со својот ангажман и со својот придонес да помогне во надминувањето на сериозната државна, општествена, политичка криза во која што живееме во изминативе 2 години. Токму во овој период се навршуваат од прилика 2 години од кога започна целава работа со интензивирање на политичката криза. Наша должност е како одговорни луѓе да помогнеме на било каков начин да биде завршена оваа политичка криза. Работа на собранието е да води политика, работа на собранието не е да применува право. Токму затоа и треба да овозможиме правниците да ја бркаат правната работа. Дали во тие политички игри ние ќе се надмудруваме или не, тоа е сосема друго прашање. Многу е битно оваа криза, надвор од политичката разврсница која што би требало да следи на предстојните избори на 11 декември, да има и собствена логична правна завршница. Зошто? Затоа што имавме многу контраверзии, односно беа употребувани или злоупотребувани, кој како милува, тезите кои што се појавуваа во скандалот со прислушкувањето. Насушна потреба на Република Македонија е конечно да дознаеме во правна постапка кој го вршел нелегалното прислушкување на граѓаните на Република Македонија. По чив налог и за чиви потреби. И тоа мора да добие правна развршница.
На крајот на денот, бидејќи нашите очекувања се дека парламентарното мнозинство нема да го поддржи овој закон. Сметаме дека е политички интерес на ВМРО-ДПМНЕ во правна постапка да се покаже и докаже дали имаме жолти комбиња, дали имаме странски служби, дали имаме чадори, дали постои меѓународен заговор против Република Македонија. Токму затоа овој скандал мора до крај да се расчисти. Вие, господа пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, пред вас имате една голема лична одговорност како членови на вашата лична партија. Или ќе го расчистите ВМРО-ДПМНЕ и ќе го тргнете товарот од нејзе, или ВМРО-ДПМНЕ ќе го оставите во историјата на Македонија како политичка партија која што и во понатамошното нејзино функционирање ќе и остане бремето на тоа дека е нарачател на прислушкувањето во Република Македонија. Вашата поддршка ќе значи придонес за работа токму кон овој орган. Интерес на Република Македонија е да има здрава десница. Интерес на ВМРО-ДПМНЕ е да расчисти со сопственото криминално раководство. Токму затоа вие треба да го поддржите овој закон. Затоа што ако на крајот на денот се покаже во судските постапки кои што треба да следат, а кои што ќе ги овозможиме непречено да се одвиваат во периодот кој што предстои, се покаже дека вие сте навистина биле во право, тогаш ќе мораме да имаме еден поинаков сериозен тип на одговорност во нашата држава. Јас во целост би сакал да верувам на она што вие го прокламиравте како ваш политички став, дека се странски служби, дека се жолти комбиња, дека чадор некој постои, дека постои меѓународен заговор. Меѓутоа, сакам да верувам и верувам во една поголема синтагма. Можеш да ја сакаш сопствената држава, без да мораш да ја сакаш сопствената влада. Како декларирани патриоти ве повикувам да одговорите на тој предизвик. Да излезете надвор од тесно партиските интереси и да гласате онака како што ви налага вашата лична совест. Затоа што надвор од вашето членување во политичките партии, morаме да мислиме за нешто што е поголемо и од вашата и од нашата политичка партија. А тоа е Република Македонија. Затоа што со нерасчистена правна разрешница на скандалот со прислушкувањето, нема да може да се надмине во целост кризата во која што живееме. А наша улога би требало да биде да се грижиме за интересите на нашите граѓани. Интересите на нашите граѓани не се да живеат во перманентна криза. Напротив, интересите на нашите граѓани се ние да го дадеме сопствениот личен и политички ангажман за подобрување на условите за живот во кој што живеат, за повеќе вработувања, за зголемување на постојните плати. Зошто ја напуштаат оваа наша држава младите? Зошто тој тренд трае и трае и трае? Токму заради континуитетот на траењето на политичката криза. Вие можете да дадете јасен сигнал дека имате политичка волја таа политичка криза да заврши со поддржување на овој закон. Интерес е и на вашиот председател, меѓутоа и на членовите на извршниот одбор кои што се под сериозни сомнежи и се во веќе судски постапки во различни фази за сторување на сериозен корпус на кривични дела, да ова се расчисти за нив. Интерес е на Никола Груевски да докаже дека не земал провизија. Интерес на Никола Груевски од кинеските автопатишта. Интерес на Никола Груевски да докаже дека не организирал од лукаративни причини, значи од бизнис причини, носење, односно не носење, спречување носење на дупот во општина Центар, заради која што беше и нападнат тој орган. Интерес е на Никола Груевски да покаже дека не го нарачал прислушкувањето. Интерес е на Сашо Мијалков, на Гордана Јанкуловска, на Горан Груевски, како лица познати во веќе кривичниве предмети кои што се одбиваат, да покажат дека они ненамерно ја уништиле опремата за прислушкувањето. Нивни интерес е личен. Помогнете им на тие ваши другари и сопартици. Не ни помагајте нам, не ни помагајте на Република Македонија. Ве повикувам во име на добратна иднина на нашата држава, во име на владењето на правото,
во име на Република Македонија да дадете поддршка на овој закон. Ви благодарам.